До средината на месец мај ќе бидат познати имињата на кандидати за градоначалници. Во меѓувреме, општинските комитети веќе имаат предлози, а од средината на овој месец ќе почнат анкетите, односно мерењата. Дали градоначалникот на општина Штип Иван Јорданов ќе влезе во трка за втор мандат, сѐ уште е неизвесно. И покрај тоа што резултатите се позитивни, направеното е видливо, како што посочи премиерот Христијан Мицкоски, конечна одлука сѐ уште нема. Јас мислам дека Иван тука во Штип направи голема разлика кога би се споредило со неговите претходници. И очекувам така да продолжи во периодот кој што е пред нас до почетокот на кампањата. Што се однесува до останатите кандидати за градоначалници во другите општини низ Македонија, вклучително и овде во Штип, сѐ уште како партија и како коалиција не сме донеле конечна одлука кои ќе бидат имињата. Во моментот е во тек внатре партиската дебата. Веќе од страна на општинските комитети се пристигнати предлози имиња кои што треба да се најдат на анкетите, на мерењата. Започнуваме во втората половина од јануари месец да мериме интензивно и очекувам таму некаде втората половина на мај месец, би рекол, да 85-90% од имињата ги соопштиме на македонските граѓани, кои ќе бидат кандидатите за градоначалници кои што ќе ги предложи коалицијата Твоја Македонија, односно ВМРО-ДПМНЕ. До почетокот на изборната кампања градоначалниците имаат можност да реализираат дел од своите ветени проекти. Јорданов посочи дека во Штип реализацијата на проектите продолжува интензивно и во наредниот период.